Единствениот повикувачки број 112, број за итни повици на кои што граѓаните ќе се јават доколку имат итна потреба, наместо досегашните 192, 193, 194 или 195. На овој начин се врши централизирање на телефонските јавувања на само еден број и на тој начин ги следиме европските практики. Впрочем, овој број 112 е и услов за влез во Европската Унија. Но пред се со него и помагаме на граѓаните како и што кога имат одредена итна потреба може да дојде до забуна или да не и текне на кој број треба да се јават. Овој број моментално е во фаза на имплементација, но имаше одредени застои кои што сега се отстранети. Во овој момент како Центар за управување со кризи работиме на измени и дополнување на постоечкиот закон за управување со кризи, бидејќи европскиот број 112 треба да биде имплементиран во постоечкиот закон со соодветна систематизација на работни места, бидејќи се работи за една посебна служба која што ќе биде дел од Центарот за управување со кризи. Потоа, откако ќе поминат измените и дополнувањата на Законот за управување со кризи, ќе се објави повик за вработување на лица, call takeri, односно земачи на позив, односно телефонски оператори, со кои што граѓаните ќе го имат првиот контакт при итна потреба од брза помош, од полиција при пријавување на пожар или било каква друга потреба при јавување на одредени непогоди. Наша цел како Центар за управување со кризи е да направиме една квалитетна селекција и лицата кои што ќе се јавуваат на телефон, односно телефонските оператори, да бидат луѓе кои што ќе исполнуваат одредени високи критериуми, луѓе кои што ќе знаат да работат под стрес и луѓе кои што ќе ги водат граѓаните во првиот момент во кој што обично граѓаните се под силен стрес, во афектна состојба, исплашени и така натаму.